23-ти, значи овој месец, мај, повторно Прилеп ќе биде на еден од главните настани на сите медиуми во Македонија, пошироко на Балканот, меѓутоа и во светот. Чест и задоволство е тоа што Прилеп повторно ќе се обиде по втор пат да влезе во Гинисовата книга на рекорди, која што е една од најчитаните книги во светот и најпрестижни книги, бидејќи тука се бележат само рекорди кои што се поставуваат во различни области во целиот свет. Задоволството е големо, затоа што сепак идејата и иницијативата беше на една реномирана прилепска фирма, тоа е фирмата Кофи Ангел, која што е извозно ориентирана и од ден на ден претставува се поголем и поголем, речам, економски бренд на градот Прилеп, а и на Република Македонија. Таа иницијатива за поставувањето на овај Гинисов рекорд со задоволство беше прифатена од локалната самоуправа и ние влеговме во тој тим како дел од организациониот одбор, кој што логистичката поддршка нормално ќе даде самата локална самоуправа за поставување на овај Гинисов рекорд. Се надевам дека на 23-ти ќе уживаме во една убава гледка, тоа ќе биде најголема перница на светот, бидејќи сепак е конфекциско производство, самата фирма произведува постелнини перници, со што ќе, навистина тоа ќе биде задоволство и за очите, меѓутоа исто така ќе биде пропратено и со прекрасна забава за сите наши сограѓани и секако за сите добронамерници кои сакаат да дојдат и да присуствуваат, да бидат дел од овој светски настан, односно поставувањето на новиот Гинисов рекорд. Се надевам дека сите оние обврски кои што ни беа поставени од страна на Гинис ќе бидат спроведени до 23-ти, за да непречено се одвива оваа прекрасна манифестација во градот под Марковите кули и Прилеп, сигурен сум и убеден дека повторно ќе влезе во Гинис заедно со фирмата Кофи Ангел. Голема благодарност до фирмата, до менаџерскиот тим, до сите вработени кои ќе бидат директно и индиректно ангажирани околу поставувањето на овој Гинисов рекорд и на целиот тим од локалната самоуправа и другите во логистичката поддршка за спроведувањето на оваа голема манифестација, голем настан и, како што реков, Гинисов рекорд. И на крај краева, се извинувам, самиот Гинисов рекорд претставува и најголема репутација на градот Прилеп, на Република Македонија и на самата фирма.